Новинарите во Дневник, Утрински весник, Вест и интернет порталот Телеграф денеска излегоа на протест против одлуката на менаџментот на МПМ, со кој од денеска во сила стапува скалесто намалување на платите за 10, 20 и 30 проценти. Вработените во МПМ велат дека за одлуката не бил консултиран синдикатот, ниту пак биле земени предвид нивните предлози, а за информацијата дознале од огласната табла. Зошто економскава криза сега не погоди, не знаеме, претпоставките се најразлични, од тоа дека се политички мотивите, до лични, и да не навлегуваме во тоа, новинариве и наши на редакција Вести и на останатите, секој ден во 12 часот ќе бидат пред просториите на МПМ, за да го изразат своето незадоволство и да се разбереме каде лежи проблемот. Зошто ниеден од нашите предлози за надминување на кризата воопшто не беше прифатен? Претседателката на синдикатот Тамара Чаусидис вели дека намалувањето на платите е апсурдна ситуација и дека со таа одлука се зголемува несигурноста кај новинарите во МПМ и Македонија, кои и онака се најслабо платени во регионот и пошироко. Во земја во која успеа да ја надмине глобалната економска криза и која постојано ни е презентирана како лидер во успешните реформи, не би требало да се случува да добиваме одлуки за намалување на платите на работниците заради економска криза во земјата. Или нешто не е во ред со она што го добиваме како информација, или нешто не е во ред со одлуката. Новинарите кои излегоа на протест најавија дека од утре секој ден во 12 часот ќе излегуваат на мирен протест за да го искажат своето незадоволство од одлуката на менаџментот.